Социјалдемократскиот сојуз денеска го одржува 32-тиот конгрес на кој партијата ги дефинира идните политички насоки и приоритети на партијата. Во фокусот е усвојувањето на нова идеолошка платформа и програмска рамка. Конгресот во Скопје го следи Јана Јосифовска. Јана, што се очекува да произлезе од собирот на социјалдемократите како финален документ? Да, два документа под слоганот "Твоја држава, твоја шанса" промовира денеска лидерот на СДСМ Венко Филипче пред делегатите на Конгресот, а се очекува од овие два документа да произлезе еден единствен документ. Филипче во воведното обраќање на почетокот на Конгресот кажа дека фактички ова е нов Конгрес за нова одговорност на СДСМ и како што го нарече нов морален завет. Тој кажа дека суштината не е само усвојување на нова идеолошка платформа, туку како што рече цел за подобрување на сите состојби во општеството и во државата, почнувајќи како што посочи од трудот на работникот, на младите, на пензионерите и на секој сегмент во општеството. Во фокусот фактички на овие два документи се економската и социјалната рамка, односно определба, борбата против криминалот и корупцијата, исто така подобрување на економскиот стандард на граѓаните, европската перспектива на државата. Филипче во својот говор се осврна, односно упати критики до власта и за лошата состојба во правосудството, како што посочи додека корупцијата цвета, младите се иселуваат, критикуваше и за лошиот економски стандард, вели ниски плати, високи цени, пат на странските инвестиции, зашто според него СДСМ мора да понуди подобра алтернатива. Се осврна и на европскиот пат на државата. Како што кажа на самитот во Тиват, европските лидери дале јасен и директен сигнал за забрзано проширување на земјите од Западен Балкан. Шанса според него што Македонија не смее да ја пропушти. Вели власта мора да изготви јасна стратегија за европскиот пат и да ја каже вистината пред граѓаните за условот кој што стои пред нас. Во продолжение слушаме дел од обраќањето на Венко Филипче. Вистинската социјалдемократија не ја мери државата по висината на говорницата, туку по висината на платата, по правото на лекување, по квалитетот на училиштето, по достоинството на пензионерот, по сигурноста на работникот, по шансата на младиот човек да остане дома не од инает, туку од надеж. Најголемата слабост на оваа власт. Таа сака Европа како сцена, но не и Европа како обврска. Сака да седи на маса со Макрон и Мерц, но не сака дома да ја каже вистината, да измислува и да ги плаши граѓаните со наводно губење на идентитетот и јазикот. Сака да зборува дека проширувањето е живо, а одбива да се соочи со единствениот услов што и самата Европа јасно го повторува. Да бара јасен државен план за отворање на кластерите и поглавијата во преговорите, со точни рокови, политичка одговорност и целосен јавен отчет. Доста беа збунувачки изјави и маркетинг фотографии. Народот има право да знае што е планот, кој е следниот чекор и кој ќе одговара ако Македонија повторно остане во чекалната. Да, своји обраќања на почетокот на Конгресот има и представници од сестринските социјалдемократски партии од Европа и од регионот. Забележливо беше присуството на дел од поранешните председатели на СДСМ како Ковачевски и Бучковски, но не беше присутен Заев и неговите предходници. Тоа се сите информации за сега од тука од хотелот Александар Палас, каде што социјалдемократите го одржуваат 32-тиот партиски конгрес. Во моментов трае се уште работниот дел на кој што делегатите дискутираат за оние два работни документи. Секако во вестите во 18 часот ќе имаме и нови детали. Те очекуваме, ти благодарам. Јана Јосифовска го следи конгресот на СДСМ.